Кога играте за националната репрезентација, мотиви никогаш не недостигаат. Без разлика што немаме шанси за пласман во осми на финалето на Европското првенство, ние сме тука на завршниот турнир и не е се едно дали ќе завршиме со реми, победа или убедлив пораз. Впечатокот мора да го подобриме, како играчки, така и резултатски. Холандија не е најдобар клиент за тоа, бидејќи е очигледно најмокната селекција во групата и е во играчки прогрес. Но селекторот Де Бур ќе одмара дел од своите најдобри фудбалери, бидејќи за неполна недела ги чека осми на финалето. Тука е можеби нашата шанса. Селекторот Ангеловски ќе го менува тимот. Денес Пандев не тренираше, но не е доведено во прашање неговото настапување во дуелот за 3 дена. Тоа веројатно ќе биде последниот негов меч во дресот со државниот грб и во состав со многу млади момчиња како што се најавува, тој треба да ја примопредаде репрезентацијата на оние кои што ќе ја водат по него. Европското првенство за нас не е завршено. Надпреварот против Холандија е уште еден голем излог на големата сцена. Да се представиме онака како што во овој период, оваа репрезентација, ни сите циклуси мина достоинствено и како што треба да се носи дресот со државниот грб.